Лазар Личик е основоположник на современата македонска кошарка и творец на големиот тим на скопски Работнички, кој со децении беше нашиот единствен и успешен претставник во првата кошаркарска лига на поранешна Југославија. Тој е роден во 1939 година во Скопје. Професионалната кариера како играч ја започнал во Работнички, каде после 5 години доаѓа на тренерската позиција, кога и започнува неговото вистинско влијание во кошарката. Под негово водство, Работнички и МЗТ Скопје стигаат до балканската и европска елитна група на екипи. Како тренер, успешно работел во Чачак, Љубљана и во Солун. Покрај клупската, Лазар Личик има и неверојатна кариера како тренер на разни селекции во тогашната југословенска репрезентација. Најголемиот негов дострел е златниот медал од Светското првенство во Љубљана во 1970 година, како прв помошник на селекторот Ранко Жеравица, а Личик имал и големо влијание во доминантните години на поранешна Југославија, кога освојува медали на неколку турнири како ФИБА Евробаскет, Средоземни игри и Балканско првенство. Лазар Личик бил селектор и на македонскиот национален тим и е еден од главните промотори на високостручен тренерски кадар. Тој е член на Олимпискиот совет и на Собранието на Македонскиот олимписки комитет, како и член на Клубот на великаните. Препознатлив е по неговиот карактеристичен стил со неговите емотивни реакции и гестови на тренерската клупа, а за време на својата животна одисеја има добиено многу престижни награди во областа на спортот. Ало? Мој претседателе. Добро утро, добар ден, чичко Лазо, како сте? На лице место. Е, на лице место. Баш ми е жал што не можеш во Скопје да бидеш утре. Многу ме зачуди кога видов дека 30 години наназад оваа држава, Македонија, не ти дала ни една медаља за тоа што си го направил. И затоа ја утре на твојава фамилија, а на твое име се разбира, ја сакам да ти доделам медал за заслуги, за се што имаш направено за клупска, за репрезентативна кошарка воопшто, пошто ти си еден од најдобрите стручњаци у кошарка у свет, не само у регионот. Да, фала ти многу. Кажи ми, кој ти мислиш дека е најдобар играч кој си го тренирал? У живот, кој најбољи играч си го тренирал? Не мора да си го направил. А, многу играчи имам. Не, најбољи. Дали е Никос Галис најбољи? Галис, Чосиќ, многу ги има. Јанакис. Чекај, ама Чосиќ кај си го тренирал? А во репрезентација. А, во репрезентација, така, така. Во светско првенство освоивме 70. Да, да, така, така, во Љубљана, така, да. Те чекам, здравје Боже, од септември да се видиме овде кај мене и да поправиме подугачок муабет, пошто овој тајм-аут ми е 5-6 минути, не ми даде повише ти. Добро. Дај Бог и повише. Океј, океј, да не идеме у продужетци. Продужетци у септември. Да, септември, дај Боже. Важи, биди поздравен и да си жив и здрав. И поздрав. Држ се. Лазар Личик се одликува со медал за заслуги за Република Северна Македонија.